Почитувани колеги, драги студенти, ми представува особено задоволство и чест да ви ја представам нашата гостинка, универзитетскиот професор во пензија, госпоѓа Драгица Божинова. Госпоѓа Драгица Божинова е родена во Скопје. Во Скопје завршува учителска школа и филолошки факултет, книжевност и македонски јазик. Во Белград завршува магистерски студии, а потоа добива едногодишна француска стипендија и на Универзитетот Сорбона во Париз се здобива со диплома професор по француски јазик. Потоа следи предавања по лингвистика на Колеж де Франс и истражува по разни библиотеки и архиви. Ангажирана е од Министерството за образование во Скопје, при што ги отвара првите одделенија со настава по македонски јазик во Франција, во градовите Руен и Париз. Таму, од 1974-та до 1979-та година, образува над 300 ученици. Периодот од 1979-та до 1991-та го минува како асистент и научен соработник во Институтот за фолклор Марко Цепенко во Скопје во одделот за народна литература, при што врши теренски истражувања, подготвува зборници, студии и научни реферати со кои настапува на симпозиуми и светски конгреси. Париз, Осло, Загреб и така натаму. Во 1991-92 година станува лектор по македонски јазик на Универзитетот Сорбона во Париз и држи предавања од областта на македонската литература. Сега е професор во пензија. Госпоѓа Драгица Божинова на Педагошкиот факултет Битола му подари 230 книги од својата приватна библиотека. По содржина, книгите се разнообразни. Меѓу нив се среќаваат наслови од областта на педагогијата, психологијата, дидактиката, методиката, литературата за деца. Особено се значајни и ретки публикациите од француските слависти кои се однесуваат на македонскиот јазик. Книгите се поставени на изложба во читалната на библиотеката при Педагошкиот факултет во Битола. По повод отворањето на оваа изложба, госпоѓа Драгица Божинова ќе одржи пригодно предавање посветено на ликот и делото на професорот Блаже Конески. Повелете, професорке. 63 година, во јули 63 година по конкурс бев примена за библиотекар на филозофскиот, тогаш и филозофски и филолошки факултет заедно на катедрата за педагогија и филозофија. Со работа почнувах на 1 август 1963 година. И знаете, на 26 јули 1963 година катастрофален земјотрес го разруши Скопје. Но јас, како и многу други, со моите 23 години, отидохме на рушевините на Скопје. И во тие пековни горештини на плюс 40, без вода, без струја, се извинувам, простите малку непријатно со реата на лешевите, Скопје на тоа мирисаше, отидохме на нашите работни места, за да го спасуваме духовното богатство на македонскиот народ. Земјата постојано се тресеше и делови од згради и кути паѓаа. Спиевме на отворено, но верно останавме во градот. Не го напуштивме. Јас, заедно со библиотекарите Филип, Вера и Ники, стоевме пред една огромна урнатина, што беше зградата на ректоратот и филозофскиот факултет. Над 50.000 книги требаше да ги вадиме од урнатините. Се беше заедно. Книги, малтер, цигли, железо, бетон, стакло. Еден дел длабоко во земјата, а другиот куп урнатини. Почнаа да доаѓаат некои професори и да си ги бараат предавањата што ги оставиле во своите кабинети. Во еден таков ден се појави тој
profesorom Blaži Poneskim. Pojava koja vleva doverba i so prijateljski zagrižen glas ne prašuva. Što vi treba? Voda, voda, samo to ni treba, veli me nije. Slednice denovi veći dobivav me voda. To beše mojata prva sredba so nego. Kako sega da go gledam, ne mnogo visok, so izrazito zagriženo lice, pol so razbiranje i čustvo, no i blagodarnost kod nas, što vo tije uslovi ostanuvame na ruševinite, na otvoreno nebo i go spasuvame naše to duhovno bogatstvo. Ni vljevaše hrabrost da prodolžime da rabotime vo tije uslovi. Kako da sakaše da ne kaže, ja sam tuka so vas, ova mora da se spasi i vi blagodaram što ste so mene, to njegovi od pogled njegov kažuvaše. Izdržite, spasite gi knjigite, to je najgolemoto bogatstvo na makedonskata civilizacija. Skoro se koji dnevno go gledavme i razgovaravme so profesorot Koneski. Toj, iako imaše funkcijata rektor na univerzitetot, postojno беше на рушевините. Ја организираше работата на спасување на се што беше во рушевините. Во тој август 1963 година се пронесе глас дека Скопје ќе го раселуваат во повеќе градови. Некој се вознемирија. Потоа се стивна. Дури многу подоцна една особа ми кажа дека професорот Конески одел во Белград токму за тоа, Скопје да не се раселува, тој е главен град, да не се скине главата. Во следните 8 години ние бехме членови на еден колектив од над 100 особи. Тој како професор, јас како библиотекар, но и како негов студент. Неговата појава кај мене создаваше еден огромен респект кон него. Тој го согледуваше тоа и секој па знаеше да направи некоја шега за да ме насмее, за да ме опушти. За разлика од повеќето професори кои во нас библиотекарите гледаа со поцрнување, гледаа пепелашки, тој во секој момент го покажуваше својот респект кон секоја од нас, кон сите од нас. Како и секој еден член на нашиот колектив и јас за тие 8 години знаев се што се случува кај нас, што е дискутирано на наставничкиот совет, кој како е примена работа, на кој професор што му е направено и сите оние наши македонски закачки. Знаев и знаевме кој може да издаде учебник, а кој не. И сето она што вторите ќе им го направат на првите. Во јуни 1966 година го полагав испитот «Историја на македонскиот јазик» кај професорот Конески. Се служев со тукушто објавениот негов учебник. Тоа е едно од неговите капитални дела во македонската ризница. Студијата учебник е извонредно концепирана и филигрански изработена. Сите делови на студијата ја следат природната поделба на јазикот и неговиот развој. Секој дел, пасус, реченица и збор имаат своја функција. Изработено е со љубов, но и од голем мајстор. И тоа е многу јасно. Ја зависта кај некои негови колеги беше огромна, и ние ги гледавме нивните реакции. Но исто така, пред нашите очи, во тој колектив, ние ги гледавме и сите професорски и професионални активности на професорот Конески. Така, на негова покана, а во интерес на науката, од срце, но и многу умно, тој го покани и дојде познатиот научник Владимир Мошин. Се сеќавам, веќе бевме преселени во зградата на автокоманда.
До нея имаше една барака и внатре во една поголема просторија една специализирана библиотека на стари ракописи. Потоа купи и професорот Владимир Мошин со своите следбеници Лидија Славеска, Ванелица Десподова, Михајло Георгиевски, одноцна беше и професорката Вера Стојчевска-Антич и некои други. Дело на професорот Блаже Конески, знаеме сите, е и формирањето на Македонската академија на науки и уметности со сиото оној административен и научен процес во она 1967 година, додека се уште се гледаа рушевините од земјотресот. И додека македонскиот народ се радуваше на литературата, јазукот, ману и заслужено високото место во светската цивилизација, еден негов помлад колега во списањето, нема да го кажем името, во списањето Разгледи, испеа во наводници погрден памфлет за Македонската академија. Тој истиот после 40-ти на години напиша дека, иако носам македонско име и презиме, неговите родители не се македонци. Тоа значи и тој не е и како тако действувал против Ману. Но тоа не го спречуваше професорот Конески да работи на повеќе полиња. Нови студии, нови учебници, научни институции, конгреси, симпозиуми во кои ги вклучуваше помладите кадри. Издавањето на речници, контакти со странски лингвисти, како што се, например, Хорас Ланд, Нуо Мисини, Андре Мазун, Андрева Јана, Рина Усикова, Ноам Чомски и ред други. Летната школа во Охрид е расадник што го даде голем, што ќе даде голем број на странски македонисти кои работат докторати за македонскиот јазик. Е, докторатот е највисокото ниво. И ред други негови дела. Бројот од 750 негови библиографски единици не само што е импозантен, туку е и колосален. Не само по бројноста, туку и по проблематиката. Во него самиот како да имаше повеќе научници од повеќе области, но тој беше и голем македонски поет. Оној чии стихови и денес се кажуваат. И ние понекупат, и јас понекупат велам, родена во смачкано племе, но останувам верна на мојот народ и не сум единствена тоа што го велам. Навлегувајќи длабоко во душата на македонецот, со тешко тијата и изразувајќи го тоа со субтилноста на македонскиот јазик, професорот Конески навлезе и во душите на многу народи од светот. Затоа и беше и е преведуван на многу јазици. И како што беше, секој пат сакаше со него да има друштво. Тој не одеше сам. Со него водеше многу други и поети и научници. Се сеќавам дека кога некој ќе дојдеше да биде лектор за некој јазик, полски, чешки и така натаму на факултет, тој се преориентираше, лекторот се преориентираше и пријавуваше докторат по македонистика. Така, уште за земјотресот беше пјанка, по полскиот јазик, кој за земјотресот беше во Скопје лектор, пријави и одбрани докторат по македонистика и тоа со тежески истражување. Слично направи и Вроцлавски и други. На факултетот доаѓа и држеа предавања професори, слависти од повеќето светски универзитети. Лека полека, тие се повеќе со своите дела и предавања се ориентираа од славистика на македонистика. Македонскиот јазик стануваше составен дел на студиите и учебниците низ ширум светот што се издаваа. Долг е списокот на тие студии. Нема една негова активност или идеја што тој ја, со метафоричен јазик да го кажам, ја посеал,
a da ne se razvila i dala, no i se ušte dava dobri plodovi. Evo, na primjer, Institutu za makedonski jazik. Ideja formiranje razvito plodovi. Kadar, rečnici, studiji, učestva na svetski kongresi. Zato je velam golemi ocejač na makedonistikata. Od njegovoto budno oko se formira Institutu za makedonska literatura i Institutu za staroslovenska kultura. V Paris, nekade v 80. godini, poznati od francuski slavist Jean Bonamour, mi razkažuvaše su jedna ogromna počet, kako toj i ostanatite členovi na svjetski od slavistički komitet go ubeduvale i go ubedile profesor Otkoniski da bide predsjedatel na toj svjetski slavistički komitet. Dolgo mi razkažuvaše ovaj profesor, kako profesor Otkoniski bi vodeo tije 4 godine njivnite sostanoci na koji tije odele su posebno zadovoljstvo. Lektoratite se posebna ta plodna počva kada što cuteše makedonistikata. Vo jedan od njih, vo Paris, i jadalo svoj mal pridones. Letnata škola na svojim narod su naučnata konferencija koja su deceniji se održuje u Ohrid, dade i sve ušte dava ogromni rezultati. Koga go jedna prilika u Ohrid go praša polski lingvist akademik Kazimir Feleško, kako se sluči da se najdete ovdje u Ohrid, veka mnogo je ovdje ubalo, ali to mi odgovori pričinata. Vam zašto, kako? Pa bi kao zaradi poet od korijski i makedonski od jazika. Grižate za uključivanje na pomladi istražuvači na makedonistikata beše jedna od osnovnite zadači što profesor Otkoniski sam si ja postavio. Kako što rekao, to je na site kongresi odeše zajedno so svojite kolegi, a čestopati go svojite referati kako koaktori gdje uključuvaše pomladite surabortici. To go praveše i za nekoj svoj studij. Na toj način svetam deka mnogo veliko dušno ja podaruješe svojata genijalnost. U jedna svoja knjiga profesor Trajko Stamatovski, kolega i prijatelj na profesor Otkoniski, njegov raskažuje slučaj od supoznati od svjetski slavista, vjerojatno ste go čule, Roman Jakobson. Na jedan od svjetskite kongresi Jakobson je u nedumica kako da go čita svoj referat na ruski, bideći je roden u Rusija, ili na angliški, na jazik od zemljata kada što zamijenamo da žive. I problem go rešava naš profesor Koneski, so to što za jedna večer go preveduva njegoviot referat, znači na Jakobson, na makedonski. I Roman Jakobson svojot referat go iznesuva, go čita na ubav makedonski jazik. To se prihvatja so radost od povike svjetski slavisti, zapotoa i mnogumina od njih svojite referati da ga iznesuvat ili da voda diskusija na makedonski jazik na tije sobiri. Tako, makedonski od jazik stanuva jedan od oficijalnite jazici na golemite svjetski sobiri. To je stana jazik na komunikacija. Stana i veše, a da li će bide, ne znam. Vobrska su tije svjetski kongresi iznesan jedan slučaj što posebno beše odbeležen na fakultetu Dodeka bibliotekar. U 1968. godina u Praga se održuvaše svjetski slavistički kongres. Vo grupate su profesor Koneski, što ima referati oko 6-7 osobi, beše i profesorkata Olivera Jašar Nasteva. Bugarskite naučnici, po običaj, počnali su nivnite napadi vrz makedonski od jazik. Profesor Otkoniski vnimatelno sledao. Neočekuvano stanala profesorkata Olivera i odgovornicata, služajki se so francuski od jazik, održala takva lekcija v odbrana na makedonski od jazik, što
Не само што бугарските научници морале да замолчат, туку со посебни оваци другите слависти го поздравиле незиниот говор. Ние на факултет разбрахме за тоа, групата се врати, се ги продолжи своите обврски, а Оливера, професорката Оливера, беше во центарот на нашето внимание. Ја викавме на кафе и барахме да ни повторува како го бранела македонскиот јазик. Тоа беше нашата Јованка Орлеанка. Има многу работи да се кажем за професорот Кониски. Ево ќе издвојам уште некои кои го прикажуваат неговиот лик и карактер. Покрај наставно-научната работа на професорот Кониски, што јас ја следев како вработена и како негов студент, јас редовно одев и учествував на разни промоции и предавања, при што ја следев и поетско писателската продукција како на професорот Кониски, така и на другите писатели. На многу струшки вечери бев редовен посетител. После Струга, учесниците одеа исповете градови, така во Скопје се најде во една група од 6-7 особи седнати на една маса пред клубот на претениците. Во групата беше Хоце Солунски, а професорот Кониски со некој од поетите замина некаде. Останавме 4-5 души на масата. Коце почна да ни зборува за професорот Кониски. Јас немам зборови да би го опишам баш. Ние заедно одевме на школу од прво одделение во основно училиште во Прилеп. Тој ми е повеќе од брат, а во времето, кога падна во немилост, кога политички ме оцрнија, деградира и изолира, тој Блаже не се двоеше од мене. Колку повеќе луѓето се дистанцира од мене, толку тој повеќе беше со мене. Без зборови, тој со своето секојдневно дружење со мене, како да сакаше да ми ги надокнади сето она што неправедно ми беше накалемено. Тоа беше израз на едно големо пријателство, другарство, една огромна хуманост, човечност и искреност. Ова се зборовите на Коце Солунски. Оно што Коце ни го кажа нам, на малку познатите околу него, само покажува колку пријателството нивно било големо. Но го гледаме и чувството за правичност во карактерот на професорот Кониски и неговото сочувство кон драгиот пријател. Јас продолжив да работам, потоа како библиотекар во еден институт, но се запишав како студент на Пузиповските студии на филолошкиот факултет во Белград. Следуваа патувања, еднаш недолго до Белград, обврски и така натаму. И веднаш, уште на првото предавање, ми приде Предраг Драгич, се вика, колега од претходната генерација, и свечено ми кажа дека тој работи магистерска теза за поезијата на Блаже Кониски. Но, како Срби, има потреба од моја помош. Се разбира дека јас со радост прифатив. Ми беше многу драго што поезијата на Блаже, на професорот Блаже Кониски, е предмет на магистерски труд. Но во себе се прашува зашто тоа не беше и во Скопје. Скоро една година Предрак ми правеше друштво, додека после предавањата го чекав вечерниот воз за Скопје. Одговарав на сите негови прашања. Тоа беа колку лингвистички, толку и историски. Но при моите средби со професорот Кониски, јас никупат не му зборувам за тоа. И никупат од него не побарав препорака или некоја друга услуга. Потоа јас ја одбранив мојата магистерска теза и заминав како стипендист на француската влада во Париз во 1973. Паралелно работев на формирањето на наставата по македонски јазик во Руан и Париз. Тоа беше побарање на Министерството за образование во Скопје. Со тој ангажван останав до август 1979 година и потоа следуваше периодот од 12 години кога јас бев
вработена како асистент и научен соработник и страшувач во Институтот за фолклор. И на крајот беше 1991-1992 година, кога повторно заминав во Париз како лектор и предавач на македонскиот јазик и литература на Сорбона. Ова е еден голем период од овие моји активности, но моите контакти со професорот Конески беа во континуитет. Нашите средби продолжија на факултетот, во разни институции, на стручки вечери, на разни промоции, на предавања во ману и така натаму. Јас од моја страна настојував да бидам дискретна, културна, не се наметнував и оставав, ако треба, тој да ме покани. Така, повеќе пати, на негова покана пиевме заедно кафе во бифето во ману, каде што од разговорите може да заклучам дека ја следи мојата научна работа. Се интересираше за наставата во Франција, за моите теренски истражувања што ги правев, но сваќав дека тој ги следи и другите, дека сите ние што сме на полето на македонистиката, сме негови близки, дека сме нешто како род, како семејство. Тоа можеше само еден голем човеколюбец и филантроп, како што беше професорот Конески. Ева една од нашите средби, аз знам дека слушателите сакаат да ги слушат овие работи за еден ваков човек, една од нашите средби за која сум направила и белешки. Скопје, 22 август 1983 година, во Скопје дојде мојот пријател, црногорскиот поет Сретен Перович, препејувач на поезијата на професорот Конески, и јас добивам покана да одам на заедничка вечера со нив двајцата. Поканата е од професорот Конески. Место, клубот на Братеници, време 19 час. 3 сати траеше вечерата, средбата, теми многу. Професорот Конески е многу радосен. Сретен Перович препеал дел од неговата поезија, печатена како убава книга под заглавие Тврдина. И за мене спремиле подарок еден примерок. На крајот од вечерата професорот ми ја подарува и ми пишува посвета, вака малку нескромно, ама ете, ќе ви ја прочитам, на Драгица за сеќавање од заедничката вечера со Сретена, кој што е најзаслужен за оваа книга. Скопје, датум, клуб на писатели. Книга со над 160 страници, со извореден препев на еден избор од песните, поговор од препејувачот на поезијата, биографија за професорот Конески, сето тоа Сретен Перович го подарува на читателите на српското и црногорското јазично подрачје. Средината во која бевме за професорот Конески беше некако на неговата, најблиска за него и неговите колеги. Тој им отпоздравуваше на сите што сакаа да го поздрават. Со Сретена разговараа многу срдечно, со взаимно чувство на близкост. Во сето тоа ме вклучуваа и мене. Зборувавме и за неговите колеги од Белград и Париз. Знаеше се што тие пишувале или објавиле. Зборувавме за теоријата на преводот, за претејувањето, за тоа дека оној што претејува море да биде, освен добар познавач на двата јазика, море да биде и поет. Зборувавме за стиловите, за избраните зборови и кратките реченици, за семантиката на зборот, кој што може да означува и една историска епоха. Во разговорот немаше некој да доминира. Сето тоа беше и спонтено, и забавно, но со теми од поезијата и науката. Професорот Конески наистина беше еден извореден козер. Разговорот знаеше да го води. Од неговите дискретни прашања заклучувам дека и мене ме следи што објавувам. Се сети на мојата семинарска работа, што ја работев кај него за акцентот во предметот што го полагав.
И тоа беше, тоа наистина едно од тие средби што доживотно се помнат. Нашите средби продолжија и беа насочени кон работата на семинарот, особено во периодот од 1986 до 1991 година, кога бе делегиран член во Советот на семинарот. Преку ова тело се одвиваше сета комуникација и работа, како на летната школа и научната конференција во Охрид, така и за работата на лекторатите по македонски јазик во светот. Како член на Советот на семинарот имах можност да ја видам структурата на организацијата на тоа тело, кое што исклучиво беше негов личен, да го наричам, проект. Тоа го сватив, иако неговото име никаде не фигурираше. Сето тоа беше обмислено. Како се избираат членовите, кое тело ги делегира, која е нивната функција, каква е концепцијата на летната школа, кој професорски профил, какви часови ќе држи. Контактите со светот, со универзитетите, но и со други личности надвор од универзитетите, како се врши изборот на лектори, кои се условите, прашањата за учебниците, за наставата, програмите, насоките, преведувачи, истражувачи, докторанти и ред други такви детални работи. Сето тоа беше многу обмислено. На нашите состаноци понекој пат доаѓаше и писмено објаснување дека тој и тој гостин што ќе дојде од таа и таа земја ќе биде прифатен од професорот Ковниски и се професорот Ковниски се грижи за тоа. Знам дека и Андрева Јанкова бил во Скопје, професорот Ковниски го шетал преку Маврово до Охрид, па преку Битола до Скопје. Значи ја тука поминаат. Инаку членувањето во Советот на семинарот не носеше никаква лукративна привилегија. Тоа беше високо етичка и научна должност. Тоа не доаѓаше, тој не доаѓаше на нашите состаноци, но го имаше поставено редо, задачата. Никој на тие состаноци не рече, ќе направиме вака, оти вака бели професорот Кониски. Не. Ние сами одлучувахме според одредените критериуми што беа таму. Јас после тоа сватив дека структурата на организацијата на тоа тело е сепак негова. Нешто како и на кодификацијата што било нели. Мене ми е жал што никој не зема како поетот и писател Цане Андриевски, ќе видиме тука книгата што е напишал преку разговори, самиот Кониски зборуваше за својот живот и за својата поезија. Некој тоа да го направи и со професорот Кониски за неговите научни работи. Јас направив нешто, но требало многу повеќе. Останува само преку анализа на неговите научни дела да се види неговиот научен ген. Концепцијата и тематиката на тие негови над 750 научни трудови ја покажуваат неговата гениалност. Треба да се проследат концепциите на студиите, учебникот на историјата на македонскиот јазик, потоа епохалните дела, граматиката на македонскиот јазик и многу малку познатата фонологија на македонскиот јазик, па книгите за Свети Климент и ред други работи, тоа е оно што он го остави како дар свој за својот народ и за својот јазик. Пред да прејдам на нашите последни две-три средби, треба да кажам дека кога отидов за лектор и предавач во Париз, покрај мојата работа посебно го истражував Андре Мазон и Андре Вајан и нивните контакти со Македонија, но и со професорот Кониски. Проучувајќи ја нивната работа, поврзана со македонистиката, јас се повеќе го наоѓав името на професорот Кониски. И затоа решив да побарам средба со него, тој ја остварив во септември 1993 година.
го поберам романи, го најдов и ве ги закажав на средба за следниот ден. Му ја кажав темата, што тој со радост ја прифати, се разбира да се согласи, сето тоа да го снимам на диктафон. Следниот ден прво го замолив за една фотографија, што потоа вие ќе ја видите ова, и седнахме во неговиот мал, скромен кабинет, мала просторија, и прво тој ми подаде 2-3 листа хартија, на кои со свој ракопис напишал многу податоци за своите колеги. Бех изненадена. Јас добро ги знаев неговите заслуги за печатењето на Ватиканскиот ракопис за македонската лексика од 16-тиот век, што тука ја подарувам таа книга, и знаев за неговиот престој од 6 месеци во Париз во 1956-57 година. Многу разговорот тој настојуваше да ги минимизира своите заслуги. Добро, јас тоа го познавав неговата скромност. Меѓутоа му напоменав дека знам како бил го избрале за председател на Светскиот славистички комитет, и тој така сладко се изнасмеа на негов начин. Снимав, пишував, разговарав детално за сите прашања што јас сакам да му ги поставувам. Најмногу разговаравме за Андре Мазон и Андре Валјан, но разговаравме за други прашања што мене ме интересираа. Еве ке ги изнесам тука. Есента 93-та година веќе беше времето кога теоријата за преселбата на словените веќе ги губеше слабите нозе на кои се подпираше. Истражувањата на мојата колешка и негова студентиња Лидија Славеска, подоцна директор на Институтот за старословенска култура во Прилеп, на Ташко Белчев, на Васа Билов, на истражувањата од ДНК. Сите тие ја потврдуваат тезата дека словените биле тука, дека не дошле од зад Карпатите, туку биле тука. Тоа е таа теорија која што се уште подложи на одредена верификација, на оценување и варење на факти. Со тоа не се негира фактот дека ние сме Словени, ние апсолутно сме Словени. И не се работи само за нас, македонците, туку за сите словенски народи, а тоа се денес 300 милиони луѓе, од Германија до Алјаска, од Балтик до Средоземното море. У тие разговори јас се навреќав на прашањето и го прашував: зошто, професоре, ние студентите немавме палеолингвистика? Јас во Париз видов институт за француска палеолингвистика, која преку камени и други надписи го покажува континуитетот на еден јазик, конкретно. Потом му поставува прашање: кој центар на моќ наредил да се употребува изразот старословенски, а не старомакедонски? Значи, избришање. Ги кажував сите тие работи и ви кажувам како мене во Париз не нападна одредени грци за бонус на јазикот, бидејќи го предал македонскиот јазик. Меѓутоа, тој со мене зборуваше дека нашиот јазик е јазик на комуникација, и тоа на научници од светски размери. И го прашував на кој јазик зборувавте вие, разговаравте со Андре Мазон, и тој ми рече дека е на македонски била целата комуникација. Нашата последна средба тој ми замоли мене да му преведам еден негов преферат на француски јазик. Текстот е еден опит и едно становиште, кој веќе бил преведен на руски, јапонски, полски, англиски. Мене ме почести да го преведам на француски, и желбата му беше тој текст преведен на повеќе јазици да излезе како една мала книга. Тоа беше
ушто бараше мало пивче. Во следниот период, јас два пати бев негов гостин, кај него дома, затоа што сакав на моите предлози во преводот, тој да одлучи кои изрази да одат. Нашата последна средба со изготвениот превод на неговиот текст и по договор на 6 декември 1993 година се упатив во неговиот дом. Гости бевме неговиот школски другар Косе Солуски, Цвета, другарката на неговата сестра и јас. Јас му дадов две верзии на француски јазик на репаратот, еден опит, а тој ми подари неколку сепарати со посвета и датумот 6 декември 1993 година. Како професорот Холиски го помина своето попладне со нас. 4 сати на тоа 6 декембриско попладне минавме заедно. Беше весел, правеше шеги, стануваше, одеше, неговото лице зрачеше од радост. Цвета евоцираше моменти од одагувањето за златниот венец во Струга, а Коце за силното и големо другарство и подкрепа од својот другар Блаже, додека одредени сили го анатемисувале Коцета. Јас раскажував како француските слависти го убедувале професорот да ја прифати функцијата председател на Советот, Светскиот Совет славистички. Имаше многу смеја, топлина, пријателство, човечност. Потоа го убедивме да ни ја каже, да ни ја изрецитира последната негова песна «Зимско утро». Мореше да прифати и така ние бевме последната публика на неговата последна песна. Со радост зборуваше за тоа дека утре, изутрина, ќе дојде возачот од Ману, тој ќе биде подготвен и со отворена врата ќе го чека. Знакот бил вратата е отворена, значи он е припремен. Рече, не сакам да оставам некој да ме чека. Треба, рече, со колешката Жузана Тополинска, да го подготвиме рефератот, вели, а ние во неговиот глас ја чувствуваме неговата радост и почит за колешката Тополинска. И така, следното утро, возачот ја видел од отворената врата знакот, но за жал и него на подот. Ја отворил вратата и тука падна. Тоа беше нашата последна средба. Потоа средбите беа преку неговите дела. По продолжение ќе цитирам од една радиоемисија само едно искажување на професорот Рајко Стаматовски. Тој вели, за каков гигант во областта на пишањеот збор се работи, ќе може да се согледа и неколку сувопарни податоци. Потоа он ги кажува 750 библиографски единици, ја нема да ги повторувам. Меѓутоа само ќе кажам дека, имајќи го предвид овој огромен опус, професорот Трајко Стаматовски продолжува, јас го цитирам неговото искажување, па како е можно во еден релативно краток човечки век сето тоа да се постигне? И тоа со квалитет на кој тешко може нешто посериозно да му се забележи. Одговорот е јасен. Не бара целиот македонски гений се беше собрал во него. Завршен цитат. Ќе завршам на крајот со. Јас се придружувам на овој восклик на професорот Рајко Стаматовски, а верувам и многу други.